Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за една тема која се одвива во овој период, а тоа е самит на министрите за надворешни работи на Г7 во Франција, во Париз. Во Г7 го членуваат Соединетите Американски Држави, Канада, Италија, Франција, Германија, Обединетото Кралство и Јапонија. Обично состаноци држат еднаш годишно и тоа летно време, не знам зошто, дали ово е вонредно, дали порано и дали ќе имаат уште состаноци оваа година. Темите се општо познати. Геополитика е приоритет број еден. Крај на Косово, Израел, Тајван, Иран, Исламската република Иран и слични. Таму нема проширување, тие се седум се. И се менуваат еднаш годишно со претседавање. Се бара начин да бидат елиминирани така наречената крајна левица и така наречената крајна десница, кои соработуваат за планетарното зло. И се бара начин да се воведе демократија, ред, капитализам во оние држави каде нема. А бројот на тие држави е се поголем. Пардон, помал, но и таму каде има во голем број држави доведено под знак прашалник. И затоа треба да се дејствува на време. Какви пораки ќе се испратат од овој самит, останува да видиме. До нареден пат, поздрав.